Телевизија Нова продолжи со едночасовниот протест во знак на револт против притисоците што специјалното јавно обвинителство ги врши врз медиумот. Поддршка за работата на телевизијата стигна и од ликовниот уметник Маријан Камиловски, кој посочи дека е пред СЈ за поддршка на ТВ Нова, но и на македонската демократија. Па, јас сум пред се овде да дам поддршка на македонската демократија. Значи, постоењето, самото постоење на специјалното јавно обвинителство е проблематично, од проста причина што тоа е октроирана институција, институција донесена под притисок на странски сили и она де факто, веќе и на врапците ми е јасно, е инструмент за политички прогон на партијата Социјалдемократски сојуз на Македонија, односно поранешните комунисти, поранешната комунистичка партија во Македонија. Јас сум дел од таа голема група на меѓу која околу 100.000 луѓе секој ден искача и протестира, значи, црвено-жолтата линија и за заедничка Македонија. Значи, ние немаме намера да отстапиме од нашите барања, а дел од тие барања се слобода за медиумите и невршење притисок врз сопствениците на медиумите со кои што ја поддржуваат нашата страна. ТВ Нова веќе трета недела секојдневно од 13 до 14 часот протестира против репресијата и притисоците врз медиумите. Изминатиов период поддршка стигна од медиумски работници, граѓански асоцијации, новинарски здруженија и гледачи на телевизијата со порака да престанат притисоците врз медиумите и Телевизија Нова.